Пет компјутерски куќишта и два монитори се одземени од Основното училиште „Гоце Делчев“ во Стенче минатата ноќ од засега непознати сторители. Вкупната материјална штета се проценува на околу 2500 евра. Металната табла која била поставена пред влезот на двоседниот скилифт на Попова шапка е одземена од страна на непознати сторители. На таблата стоел натпис „Свети Илија“ и таа била прицврстена на посебна метална конструкција. Кражбата била пријавена вчера околу 13 часот и 30 минути од 40-годишен тетовец. Полицијата работи на расветлување на случаите и откривање на сторителите. Службениците на Секторот за внатрешни работи Тетово извршиле десетина претреси во Тетово и Тетовско во текот на оваа и минатата недела. Пронајдени се повеќе разновидни предмети за кои постои сомнение дека потекнуваат од извршени кражби во куќи и други места. Од Секторот за внатрешни работи Тетово им соопштуваат на граѓаните кои претходно пријавиле кражби на вакви предмети во текот на наредната седмица, почнувајќи од 27 јануари, секој ден од 10 часот да дојдат во СВР Тетово за препознавање на предметите што ги пријавиле дека им се одземени.